Ова е за сите што приказнава ја знаат. Нема прозори ни врати, ама промаја ме кине. Колку да си јак во срце, ќе те скрши, ќе те шине. Сè е така сиво, во генот, во потеклото, проклетото ме држи доле, лошо знаеш, има боле. Мислам да се жалам, гледам преку прозорот, а таму некој бира ѓубре, моли пари, молам дај ми. Редовната плата од тикети, дал се сети, на кое место мислам, дал се најде, дал се снајде ти во Македонија, ел сакаш надвор вечната дебата, те држат само луѓе ви за кредит врата, луѓе живеат пред парламентот, со тек на време не ги гледаш, кога луѓе молат ти си мижиш, бегаш, само нека не пука и се ќе биде во ред, не знам зошто мора секој ден да јадам некој бед, сепак црни слики бојам бело, одам смело, снајди се па живеј, мотото на крајот, за крајот. Ова е за сите што приказнава ја знаат. Ова е за сите што приказнава ја знаат. Ова е за сите. Добро дојде во Македонија, земјата наша мила, да ви ја опишам низ стихови, бе стапувам на сила. Се движиме по патот, татковино мила мала, се е така убаво бе кога не е урбано. А внатре кога влага, странче, молам замижи, но ако просак бара пари, барем 10 дај му ти. А ако имаш пари куки, немаш морал помини. Тука девојките себат на 12 години. Тука децата ги знаат сите политичари, гледаат вести место ушко или картун ликови. Едни црвени, други плави, валкани им е смето зошто чичко стечаец пие пред парламентот, непотиста бараат работа, кој е твој критериум? Останува субјективен како твојот моќ, не идум, едните во стечај, другите во чај. Социјален случај, не губи бе наде, сега слушај.